пехчева. И во градот препознатлив под лабуките бурови шуми, чистиот планински воздух се загадува. Оджаците на дрвноиндустријскиот комбинат веднаш до градот чадат се почесто, се жалат жителите. Има тука една фабрика, таа Фагос, има доста загадување. Од нив гледам оджаците се која са бали, тоа е чудо. Тие се мочници и тоа ти. Свесни сме дека има, а не е пријавен. Не сум пријавил, но тоа го приметувам. Зошто не сте пријавила? Дека има. Тоа е па граѓанска места, не грижа што се вика. Инаку има фабрики, види ова да се гледа. Гледај го димот, неколку фабрики, тоа страшно загадуваат и така. Црн дим се испушта од оджаците. Сигурно има и загадување. Сте пријавили ли до сега загадувач? Сте се охрабрили ли на овој чекот? Не. Кој му може нешто на тоа? Додека разговаравме со граѓаните, снегот почна да вее. По пријава од граѓаните, инспектори за животна средина се на терен. Вршат вонредна контрола во фабриката. Ќе се проверува комплетно емисии во воздух, емисии во вода, амбиентен воздух и така натаму. Надворешни веќе снимки има направено. Зголемени емисии се гледат, значи ќе даваме мерења од овластени лаборатории. Па потоа со укажување на резултатите кои ќе ги добиеме, ќе видиме што понатаму. Инспекторката ни објасни дека поплаката од граѓаните стигнала преку Facebook страницата на Инспекторатот за животна средина. Граѓаните можат да пријавуваат загадување брзо и лесно и преку имејл и веб страницата на Инспекторатот од кое било место. Сите представки стигнуваат на една платформа и веднаш се распределуваат до инспекторите кои ќе вршат контрола директно на терен. Пријавувачите пак ќе бидат известени како постапили инспекторите и каква казна изрекле. Ваквата електронска алатка треба да ги охрабри граѓаните да пријавуваат загадување. Прашањето е како да се стигне да се контролираат сите загадувачи кога нема доволно инспектори за животна средина, велат од инспекторатот. Вербата во системот треба дополнително да ја докажуваме, макар што во овој момент гледам одредена поголема заинтересираност кај граѓаните воопшто да се осмелат да пристапат и да пријават. Во Државниот инспекторат не достига голем број на инспектори за да можеме да одговориме на барањата кои што произлегуваат од спроведување на 25 закони и 250 подзаконски акти. Тоа е, значи, огромна материја која што ние всушност треба да ја работиме. Сепак, вели таа, од сега еден клик може многу да промени, но потребни се и индивидуална, но и институционална одговорност, бидејќи битката за здрава животна средина е заедничка.